Земјава не сме да скршне од евроатланскиот пат кој гарантира стабилност и денеска порача премиерот Ковачевски. Реториката околу евроатланските интеграции периодот се повеќе се поврзува и со потребата од носење на уставните измени, за кои меѓународната заедница изминатиот период порачува дека Македонија мора да ја заврши својата домашна задача која ја е дадена од Европската унија. Во оваа насока и денеска Ковачевски уште еднаш порача дека државата мора да остане фактор на стабилност како вистинска членка на НАТО алијансата. Со нашето членство во НАТО, Република Северна Македонија не е веќе објект на геополитичка сцена, туку субјект кој активно учествува во носењето на одлуки од светско значење, заедно на иста маса со светски суперсили. Ова е најдобрата потврда за исправноста на одлуките кои што се носеа во државата пред три години и ова е најдобар демант за оние кои што беа против тие одлуки носени пред три години во нашата држава. Од друга страна, опозицијската ВМРО ДПМН е со директна порака. Ако Ковачевски е сигурен во уставните измени, час поскоро нека ги достави до законодавниот дом, па да се соочи со пратениците, а подоцна, како што велат, и со волјата на народот. Димитар Ковачевски ден поскоро да го достави на гласање во парламентот прашањето за уставни измени, да се види дека нема мнозинство и да се распишат избори. Истовремено, до собранието да ја поднесе подпишаната оставка. Почитувани наводните експерти кои што работат на измени без мандат од собранието се исполнувачи на партиски желби и идеи кои водат дури и до ред дефинирање на унитарниот карактер на Македонија. Во меѓувреме и дел од експертите велат дека земјата нема друг избор доколку сака да го продолжи патот кој го почнала. Во гостување на студио 10 на телевизија 24, аналитичарот Александар Кржаловски вели дека грешката е и во владата, што многу порано не ја консултирала опозицијата бидејќи се работи за сериозни прашања од кои зависи иднината на државата. И се место што поскоро ние да го почнеме процесот на уставни измени се чека и не се започнува, пак да дојде критична ситуација и после да драмиме колку е важно, судбоносно, место да ги разговараме работите како што треба по лека и на тонане и да дојдеме на најдобрите решенија. Она пак кој го најави Ковачевски е дека престојниот период ќе го повика Мицковски на лидерска за да ги пеглаат разликите околу уставните измени, а пак Мицковски возврати дека ќе ја прифати оваа лидерска, но доколку на истата се дискутира и што по неуспехот да се направат овие измени.